топлото јужно поднебје на Македонија, каде што природата била со штедра рака, и човекот од овие полиња и планини умел да ја излее својата богата душа во песна. Таа песна пее за маките и радостите на љубовта. Таа е често тих, притаен копнеж на нашиот човек кон убавините на животот, а понекогаш песната е борбен повик, зашто животот на овој простор каде што тој живее и работи, бил со векови затемнет со робувањето на тугинецот. Песна и игра. Тоа беше неговиот починок и радост после трудот. Тоа беше и верба во утрешниот ден. Со нив се пречекуваа сите оние денови кога можеше за час да се остави српот на нива и стадото в планина, за да се отпушти душата во веселба што окрепува и дава сили да се истрае во животот и борбата за него. Секој празник кај нас е празник на песната и играта. А песната и орото го собрале во себе сето она што се таело во душата на нашиот човек низ годините на робството и го излеале како стремеш кон слободен, убав и весел живот. Чамчето, женско оро, невестинска смиреност. Но во овие раскошни движења е скриено достоинството и самопрегорот на македонката, која во својот живот често била маченица. Беранче е машка јуначка игра. Во неа е изразена решителноста за подвиг, за борба. Thank you.
сите своји игри народот се трудел да внесе моменти од својот секојдневен обичен живот, оплеменети со една подлабока внатрешна содржина и смисла. Така во овие разиграни живи ритмови на старотиквешкото оро се стилизирани во извонредно живописен ритам елементи од рогужарскиот занает. Природната стихија го пустошила плодот, добиен со мачен селански труд, и тогаш играта идела да им ја врати вербата на луѓето во себе си.